40 дена откако беше регистриран првиот случај на заболен од коронавирусот во Македонија и 20 дена од првата жртва, граѓаните и јавноста како да се навикнаа да ја гледаат епидемијата низ призмата на бројките. Секојдневните темелни извештаи се преточени во ново регистрирани случаи и нови жртви. Бројките делуваат на вистина застрашувачки, особено во изминатава недела. И ретко кој се обидува да погледне зад овие бројки, бидејќи секоја од нив представува нечи живот и некое семејство, чие секојдневие и нормален тек на живот е целосно нарушен поради оваа сурова болест. Куманово е градот со најголем број регистрирани смртни случаи од коронавирусот – 9. Во градот досега се регистрирани вкупно 141 заболено лице. Од моментот кога беше регистриран првиот позитивен случај, бројката нагло растеше. Она што е карактеристично е што меѓу првите 40 позитивни случаи, дури 23 лица беа од 8 семејства во градот. Вчера, по 9-дневна битка со вирусот на инфективната клиника, почина родилката од Куманово. Таа се зарази од нејзиниот свекор, кој исто така почина. Ова семејство изгуби 2 члена само за 10 ден. Слично и со кумановскиот полицаец кој почина во понеделник. Ден пред неговата смрт, борејќи се со вирусот, тој ја загуби и својата мајка, која почина од инфаркт. Првиот регистриран случај на заболен во градот беше и првата жртва. 57-годишната кумановчанка која заедно со нејзиниот син беа хоспитализирани во критична состојба. Градоначалникот Максим Димитриевски вели дека поддршката на лицата кои се заболени и семејствата кои претрпеа загуби сега е клучна и дека сите заедно ќе ја водат битката против вирусот. Сочувство на семејствата на починатите, особено на семејството кое што има 2 членови загубено, родилката и свекорот, и воедно апелирам на смиреност до сите семејства и до сите позитивни. Ние сме заедно со нив во оваа борба и мораме заедно да се избориме и ќе се избориме во оваа борба против вирусот. А денеска не е лесен ден за кумановци. Уште една жртва, нови заболени и нови случаи во кумановската болница. 6 медицински сестри и акушерки се позитивни на тестот. Во болницата веќе има 20 членови на персоналот кои се заболени. Заболени има и во старечкиот дом. Штабот доби информации за голем број на позитивни лица кои што работат во градската болница и ќе излезе со препорака да Комисијата за здравство при Министерството за здравство го затвори гинеколошко-акушерското оделение, а воедно и направи пресек на состојбите во градската болница, се со цел да се утврди функционалноста на останатите оделенија. Кризниот штаб ќе бара резултатите од тестирањата на вработените во болницата, но и на жителите на градот, да бидат приоритет. По викенд карантинот, животот во Куманово продолжува. Граѓаните одат на работа, се обидуваат да ги завршат обврските и да набават необходни намирници. Повеќето од нив носат ракавици и маски и чекаат во редови, внимавајќи на оддалеченоста, а улиците и тротуарите се дезинфицираат со специјални возила.